Министерството за економија деновиве треба да го објави огласот за доделување туристички ваучери во вредност од 12.000 денари за граѓани со ниски примања. Ке се поделат по принцип од прв дојден прв услужен на граѓани чии примања се пониски од 30.000 денари на ниво на семејство, за да користат одмор во некој од хотелските капацитети во земјава. Директорот на Агенцијата за подршка во туризмот Јановски кажа дека тоа ќе биде дополнителен поттик за развој и закрепнување на туристичкиот сектор во земјава од пандемијата, иако нема да бидат како минатата година. Веќе имам информации од Министерството за економија. Досега беше огласот за сите сместувачки капацитети категоризирани кои што сакаат да примат гости кои што ќе бидат со ваучери. Веќе од следната недела, поточно говоревме денеска со Министерството за економија, веќе од понеделник треба да стартува и пријавувањето на сите лица кои што се со примање по 30.000 денари да можат да добијат одреден ваучер за летување во 2021 година. Тоа секако дека ќе представува голема помош за туристичкиот сектор, за кревкиот туристички сектор кој што треба да се закрепне од самата пандемија. Мислам дека ќе бидат добре дојдени. Според информациите за оваа мерка, државата планира да потроши околу 15 милиони денари, што е нешто околу 1300 ваучери за граѓани. Како што ни информираше портпаролката на Министерството за економија Александра Спасевска, огласот треба да биде објавен утре или задутре. Туристичките ваучери за граѓани со ниски примања ќе се делат според развиеността на планските региони. Оние региони кои не се развиени ќе може многу повеќе граѓани да го искористат туристичкиот ваучер. Инаку од завчера заврши јавниот повик за пријавување на сите категории лиценцирани угостителски објекти за сместување и туристички агенции кој траеше до 31 мај.